Полициски инспектор од Кочани заработи кривична пријава и 30 дена притвор за продажба на дрога. Станува збор за лице со иницијали ОА на возраст од 36 години, кој наместо да ги гони дилерите, им се придружил. Пријавениот на неутврден датум од непознато лице, неовластено заради продажба, набавил неодредена количина наркотична дрога марихуана и од истата во периодот од месец февруари до месец април 2018 година во два наврати на ИР, лице од Кочани, за сума од 11.000 денари му продал околу 80 грама наркотична дрога марихуана. Инспекторот од страна на неговите колеги е фатен жив како ја продава дрогата на градскиот плоштад во Кочани. При претресот кај пријавениот пронајдена е поголема сума на пари, а марихуаната која е предмет на купопродажба со потврда е одземена од ИР. За само две недели ова е втора кривична пријава што СВР Штип ја поднесува против полициски службеници. Минатата недела кривична пријава и притвор заработи 57-годишен инспектор од Штип кој зел 300 евра поткуп од странски државјанин.